Дури јавно некој кажа, не се сеќавам точно кој, дека секој министер кој бил во образование веќе нема политичка кариера. Јас немам намера да имам политичка кариера. Впрочем, и моите години го покажуваат тоа. Мојата намера е да направам вистински долготрајни реформи во образованието, со еден консензус на сите чинители во образованието. Колегите од Фокус забележаа дека во биографијата која што мандатарот Христијан Мицковски ја доставил со предлог составот на владата, во вашата биографија не сте набележале дека во еден период сте биле в.д. претседателка на ВМРО Народна партија. Јас па забележав дека, на пример, кога ја споредував сегашната ваша биографија со една кратка која што стои на интернет страницата на Собранието, на пример, во делот на јазици, сега бугарскиот не го споменувате, тогаш сте спомнале дека добро го владеете. Зошто? Така. За двете работи. Тоа што сум била в.д. претседател на ВМРО Народна партија само покажува дека имам организациони способности и самодоверба да водам големи организации. А што се однесува до бугарскиот јазик, јас многу читав литература стручна на бугарски. Сега веќе не можам да кажам дека го владеам доволно за да можам да го користам разговорно или во било која официјална потреба. Разбирам, го разбирам јазикот, нема дилема.